Патеката по која што чекуриме не носи на различни страни. Ја чувствуваме тагата и среќата. Ги паметиме сите случаи, а ги раскажуваме дел по дел на нашите пријатели. Но мигот не може да се врати назад. Тој останува во нашите сеќавања. А секое сеќавање стои врежано во нас, без разлика на поминатите години. Приказна за старата дама е еден доста интересен наслов, но токму тој наслов раскажува за едно време, време кое било поразлично од ова што го живееме сега. Менах дел по дел од тоа време ќе ми раскаже на прекрасна госпоѓа Даница Фичорска. Добро утро и добро дојдовте во студиото на Рано на утро. Ви благодарам и поздрав до гледачите на вашата телевизија. Ви благодарам. Како се чувствувате? Како сте? Пензионерски. Така и треба. Пензионерски. Вака, на самиот почеток на разговорот, од каде исцрпевте таа инспирација за да почнете да пишувате? Која е вашата муза? Долги години работев како раководител во Одделението за физикална терапија, а тамо престојуваат пациенти со обично долг престој. Доваѓаат неподвижни, доваѓаат со повреди и остануваат долго време додека не проодат. И сето тоа, ако го посматрате во долго време, и ако му дозволите на животот да се плете пред вас, да ги внесете во вашето сеќавање секој ден, да му дадете доволно време да се развие се што се случува, ќе видите дека пред вас се случуваат многу приказни кои што ако ги забележите, прават еден прекрасен сплет на животот кој што после по некои случаи од сето тоа сакате да останат, сакате да не се заборават. Престојувајќи и работејќи долго време во Одделението за физикална терапија, се случува работи кои што јас едноставно не сакав да ги препуштам да се забораваат. Така. Тоа се во книгата «Приказна за старата дама» се внесени само две години од мојата работа во физикална терапија. Старата дама, не сум јас, макар да одговарам за стара дама, меѓутоа тоа е физикална терапија. Не знам зошто и не знам како, во моите пишувања, ја секогаш физикална терапија ја викав старата дама. Така. Тие неверојатни приказни кои што се сплеле пред мене во тие две години, се можете да замислите колку тие биле во тие 40 години. Овие приказни кои што се тука се базираат на вистински настани, се базираат на случаи кои што се случува во тие две години, ако и многу често се препознаат луѓето во нив. Така. И кога ја читате книгата, ќе ги препознаете ликовите кои сте таму. Макар да во текот на пишувањето јас сакав да не се точно знае за каде се работи, за која болница се работи, за кои луѓе се работи, и имињата се променети. Меѓутоа сега, кога книгата стаса во раците на физиотерапевтите, кога стаса во луѓето што ми се близки, се препознаваат. Се препознаваат ликови кои што живееле во Штип, кои што живеат и сега. Така да, сето тоа е направено во еден сплет кој што се случи во неверојатно кратко време. Така. Вие кажавте сега и самата дека бевте раководител на физикалната терапија во Штип. Ајде да го вратиме времето малку наназад. Како беше тогаш? Во физикална терапија јас сум бев раководител па повеќе од 15 години. Нормално, во тие години јас бев млада и физикалната терапија беше млада, старата дама сега. Наследивме, доктор Чанев пред тоа беше раководител, наследивме нова зграда, апаратите релативно нови, зградата тонеше во зеленило, убава беше нова, се уште, дрвјата беа тогаш посадени, имаше преубава фонтана напред, реката тече пред неа, со самото тоа прави една убавина. Така да, јас си наследив убава физикална терапија. Меѓутоа, како врвеа годините, на физикална терапија, медицински центар, едноставно не обрнува внимание, може би, сум во тоа, може би не сум во право, секако се важни гранки, како што е хирургија, како што е очно, како што се правеат и ренген,
такви се донесува рентген апарати така. За диагностика и така, што е многу битно. Меѓутоа, со оваа книга сакав да покажам што значи физикалната терапија за медицината и дека да влезам во нејзината внатрешност, да ги покажам луѓето што они прават за да го доведат човекот во нормална положба, да живее нормално, во добро состојба. Да го доведат во добро здравје. И дека таа гранка тамо е еднаква со сите останати медицински гранки. Сакав да покажам физикалната терапија не само како установа, што значи, него и луѓето внатре што работат, што значат. Со текот на годините за физикална терапија немаше нити пари, нити можности. Се реновира само едно време, кров се стави на зградата и понатака за апаратите беше проблем. Еден апарат да се купи. Ни требаа многу молби, многу барања да се дојде до некој апарат. Јапонската влада пред едно, може би 20 години, донираше 5-6 апарати, добро, кои се уклопија со старите апарати. Меѓутоа и до ден денеска се тие стари апарати, со кои што е многу тешко да се работи. Многу малку се реновира во неа, многу малку се вложи во неа, едноставно зградата полека-полека остаре, паркот остаре, се се дозволи да на него делува забот на времето. Така. Отприлика тоа би било сега. Сега би била стварно една стара дама која што личи на многу стара жена. И кој што останува само во спомените. Е, останува во спомените. Се надевам дека нема да остане во спомените. Така. Дека од неа нешто ќе се сепак направи. Меѓутоа сега, таква каква што е спремна за едно добро реновирање. Точно така. Да се навратиме малку и на вашето пишување, имате издадено пред приказна за старата дама 4 книги кои што се базираат на здравствената ситуација. Ајде малку да поразговараме за тие кои се насловите и со што се карактеризира секоја од книгата, од книгиве. Како физијатар млад кога се вратив во специализација, почнав да предавам на паралелката за физиотерапевти во медицинска школа, која што тогаш се отвори. И добивме задача од просветно дело да ги напишеме првите учебници за физиотерапевтите. Првиот учебник беше рехабилитација. Рехабилитација ја издаде просветно дело и тоа беше првиот учебник воопшто по физикална терапија и во Македонија, не само во овдека во Штип. И учениците долго време учеа од рехабилитацијата. После неколку години се издаде уште еден учебник, тоа е кинезитерапија. И тоа беше долго време и сега е учебник од кој учат не само средната школа, него учат и студентите на медицина. Кинезитерапијата исто така е еден од, мислам исто така, прв учебник од таков вид во Македонија. После тоа веќе се надградија уште две книги, кои што се прирачник за лекарите, прирачник за физиотерапевтите, кои што се книги од областта на физикалната терапија. Едната е денови после мозочен удар, во кој што се опфатени сите процедури, сите етапи на лечење во акутната фаза, во понатамошните фази на мозочен удар, се до пациентот, до негово способување за секојдневен живот. Разни вежби, финеси кои што треба да се направат. Понатака, втората книга е исто така научна книга, со која исто се служат физиотерапевтите, и таа е «Живот со мултипна склероза», кој што е исто комплексна, една болест која што опфаќа многу-многу симптоми, кои што треба да се совладаат, начинот на нивното совладување, начинот на вежбите, начинот на живот на пациентот, колку е могло да се опфати. Така, тоа се тие 4 книги, кои што се од областта на рехабилитацијата.
Така. До неодамна направивте промоција на книгата «Приказна за старата дама». Како поминавте и што очекувате? «Приказна за старата дама» беше промовирана пред десетина дена. По неа најискрено и со голема почит сум преплела ликови и се она што се случуваше во текот на последните две години од мојата работа за на физикална терапија, се случуваа невероватни приказни, кои што јас најверојатно во потребата да разговарам со некого, сум ги пишувала во еден дневник, кој што го најдов на крај на моето работен живот тамо, и кој што ме изненади со деталите кои што јас сум ги внесувала таму. И сакав да не се заборави, сакав да остане, сакав да се памти долго време што тие луѓе тамо, со тие апарати кои што предходно кажав, се стари и дотрајани, што прават со својот труд. Сакав да ги покажам животот на пациентите, да ги поставени се во разноразни ситуации. Поставени се во ситуации кога останат без работа. Тогаш беше време на транзиција. Па времето на транзиција. Работата под кога се работи кај газда, кога не можеш да земеш кога не можеш да земеш боледување. Опатени се, поставени се ликовите во разноразни ситуации, кои што јас сум ги сретнувала во текот на работата, и сега сето сум сакав сето тоа надворешно како влијае на оздравувањето на пациентите, на текот на лекувањето, исходот на лекувањето. Кажавме дека приказна за старата дама се базира на вистински настани. Дали некоја приказна допре до вас? Дали има некоја посебна приказна? Внатре што е во книгата. Така, да. Интересни се сите тие приказни. Се трудев малку да не се премногу сериозни, со обзир да се работи за живот, да се работи во установа, медицинска установа. Меѓутоа, сакав да покажам како се оди, во главно кај сите се оди кон оздравување, сепак има добар крај. Така. Да внесам малку, во сето тоа има и многу хумор. Например, внесена е една анамнеза, а се случувало многу, и ни се случуваат многу, кога од пациентот барате да му кажете, например, кога ја скршивте ногата? И он почне од 2-3 години пред да ја скрши ногата и ви кажува до детали, детали. Така, или, например, кога пациент не сака ова, не сака она, тоа ми е полошо. Ама јас сега ова ќе ви праја, о, тоа ми е уште полошо. И така, тоа се радоста и тагата се преплетуваат. Меѓутоа, се трудев да ги пренесам, а и не се случува други работи кои што сум сакала да ги скокнам. Например, пренесени се, например, разговори, таму ќе се препознае баба Марија, тоа е на доктор Миташев мајка му, и баба Ленче, кои што беа баби кога ја бев млада. Нивниот разговор, кога старата баба ми вика, ми личиш на жолти штици. Јас ја прашувам зошто личиш на жолти штици, затоа што вика, во наше време, колку се штиците пожолти, толку си по-домакинка. Сакаше да каже, ако не е битно, ако ти не се дотераш и одиш на визита недотерана, подсетуваш на моите жолти штици. Така. И така, пренесени се работи кои што се... Така, кои што се животни, кои што се секојдневни и работи кои што се случува и драматично се одвива. Така. И мислам дека целата содржина се провлекува до крај на книгата. Така, луѓето можат сега да се присетат токму на тие случаи. Апсолутно, ако луѓе кои што се штипјани, кои се староседелци, и ако што макар да се имињата променети, можат да се препознаат во книгата. Кога би можело времето да се врати назад, кои работи би ги промениле? На кои работи? Знаете што, работев работа која што ја сакав, од дното на душата. Кога што, понекојаш мислев, ако носам патики, ќе го завршам ова што сум го почнала.
Секога се трудев, а и во книгата, во првиот, во првите две-три глави е напишано како јас стојам во ординацијата, пациентите се веќе прегледани и се прашувам дали ова беше добро, дали сгрешив нешто. Во еден пасус од книгите, сакам да го прашам некој обичен, добро ли беше? Добар ли сум јас лекар? Добар ли сум јас човек? Меѓутоа, незгодно ми е, како можам да го прашам, еј ти, добра ли сум? И како се мери добрината? Ни премногу, ни премалку. Како се поставува према пациентот? Дали си ти, дали тоа е така како што треба? Така да, не знам дали би променила, затоа што во текот на целото моја работа секој се прашува, добро ли е? Постапувам ли добро? Одам ли добро? Дури на крај на книгата, а и тоа ми се случува сега како пензионер, тоа сите лекари треба да го знаат, а и младите лекари, се случува на постар лекар, кој што доживеа постари години, да одите по улица и према вас да доаѓа пациент, и да ви рече, е, добар ден, докторке. И да рече, јас ви бев пациент пред 20 години. И вие го гледате пациентот и, си, и чекате. Чувствувате како во суд. Пациентот е судијата, а вие сте осуденикот и ја чекате пред судата. Така. Што ако ви рече, ми го влошите здравието, вие ми наштетивте многу. Ама пациентот кој ќе ви рече, ви благодарам, од тога шо да мубаво и ми е добро, и чувствувате како да сте добили уште една диплома. И тоа ви се случува секој ден. Може да ви се случи да пациентот да ве одмине во ширек круг и да неке да ве поздрави. И тоа мора да се разбере. Во деновите кога он престои во едно одделение, он бил на работ на животот. Така. Се борел за својот живот и не сака да се сеќава. Секој не сака да се сеќава. Едноставно му е полесно кога ве одмине да не го подсетувате на тоа. И не треба да се замери. Така. Меѓутоа, многото на пациентите, секој ден, секој дневно излегување, на пазар кога отидете, ви приде пациент и ви каже, бевте добри према мене, ми помогнавте, не ми помогнавте. И секогаш е битно да очекувате дека пациентот ќе ви се заблагодари и ќе ви каже дека било добро. Така. Не знам дали би променила. Затоа што во цело време се прашував треба ли, така ли треба. И тогаш се прашував ако нешто не е во ред, треба ли да промена. Така. А пишувањето е ваше хоби, но дали може да очекувам уште некоја нова книга од вас? Секако, да. Бев пред, исто така пред десетина дена на друга промоција, на која што промоторот рече вака. Во колку се пишува, тоа е како да се игра, да се коцка. Ако е некој пијаница, он може да се откаже и од цигарите, и од ракијата, а од коцката никако. Значи, што меднаш почнете да пишувате, и тоа ве влече секогаш. Нај ме прави срекна кога седнам пред компјутерот и можам да си влезам во приказните кои што можам да ги сплетам во една добра тишина, кога сум сама со себе. Може би тоа ми помага да не се чувствувам сама, да староста ја врвам некако делотворно, така, корисно. Така. Која е пораката која што сакате да им ја пренесете на вашите читатели? Што е она која што сакате да им го пренесете? На моите читатели, ние би сакала во колку им се бендиса бендиса книгата, да си поминат едно пријатно попладне, така, или релаксација, или викенд со јунаците кои што, со работите кои што се случуваат во книгата, да се чувствуваат пријатно кога читаат. Би сакала да ја прочитаат до крај, затоа што мислам дека целата содржина некаде веќе може да се насети на крајот на книгата. Тоа би било. Така. Овде имаме и книгата «Чај од Водолија». Па може ли да ни кажете малку подетелно за што станува збор во оваа книга и која е карактеристиката? Јас во мојата 12-та година од животот најдов една книга во која што од Нова Македонија ми се заблагодарува за соработката. Нова Македонија беше списание. Така. Значи, јас едно сум била мало девојче кога сум им пишувала песни. Што би могло мало дете да пишува на Нова Македонија?
И благодарност на таа соработка ми испратиле книга. И таа книга стои со посвета. Љубовта кон се да се запише што ќе се види. Да се следи што ќе се случи понатака. Да се раскажат тешкотиите во душата на хартија, да се напишат. Водејќи се од она... Зар малку ви се вашите, кај да ги ставите моите, мислејќи на грижите. Така. Секогаш, секој од нас има грижи и ти вие го обтеретите со вашите додатни и мислејќи дека тоа не е во ред, сето е запишувано во нешто. Кога нешто убаво се случи, кога си радосен и кога си тажен, има желба да го напишеш, да едноставно ти дојдат некои мисли кои што сакаш да ги внесеш, кои што сакаш да се... Например, да ја прославиш убавината на нешто. И сум пишувала песни, меѓутоа лекарската работа и пишувањето не одат заедно, затоа што лекарската работа бара премногу жртва. Лекарската работа, поред тоа што си лекар, бара да се прочитат и оние книги, многу те... Прво да пройдеме од проспектите кои што ги праќаат фармацевтските куќи. Секој ден си веќе имате нов лек. Многу конгреси. Учествувавме за да добиеме звање понатака, да речеме да добиеш звање примариус, треба да учествуваш на многу конгреси во кои што многу се работи, многу се чита, многу се пишува. И не останува време за друго пишување. И сето тоа ми фалело многу. Ама повремено излезе некоја искричка која ја запишете. И сето тоа сум го собирала во една голема тетрадка и на крај со едно двумење да се објават, да се не објават, може би не се доволно зрели или не се не знам како. Меѓутоа, јас ги објавив сите, едноставно сакав да останат. Тоа се е песни кои што се собирани во текот на целата моја лекарска работа, али изузетно ретко. Така. Така да... Чај од Водолија ми е посебно драга затоа што е неоптоварена со тешки мисли, со тешки песни. Едноставно песни кои што се биле одраз на некоја радост, на нешто убаво. Така. Дали се согласувате, дали може да ја прочитаме еве поздрав до нашите гледачи, песната за Штип. Па со тоа да ги поздравим. Би сакала. Ајде. Го сакам Штип. Кога цветаат црешите, кога сутлакот ќе забеле од цветови, или на есен, кога ќе натежне од гроздови, кога отиња, жубори по камењата, и тако нисарот. Тој јунак, вековен, го штити градот, од бурите, ветровите. Гордо ги поздравува, мерите, брегалница, новосело, лрджите. Кога силно бијат звоната од црквата Свети Никола, од стариот саат, од звонува времето. Кога во воздухот трепери гитарата, Козарова, Мусева и песната Радева за Коле, Станка, Томчо и Рајна, чешмите новоселски, кога джагорот ги исполнува улиците, сокаците, пазарите, кога насред чаршија под стариот јавор, кафе ќе се напијам и ќе потонам во неговите бои и мириси, а тој ќе ме однесе во неговиот вртолок секој невието. Преубава. На вистина е прекрасна. Мојата, мојата љубов према Штип е изразена во песна. Се надевам дека... До Штипјани. Дека долових, така. А која е вашата порака до нашите гледачи за самиот крај на овој прекрасен разговор? Што им упатувате? Едно убаво попладне. Така. Ја сакам да ви се заблагодарам за одвоеното време што бевте моја денешна гостинка. Ви посакувам многу успех, но пред се здравје, навистина ми беше задоволство што можев да разговарам со вас. Вие сте на прекрасна личност и го заслужувате најдоброто. И вие исто така, ви благодарам. Ви благодарам и вам. Благодарам многу. Почитувани гледачи, се надевам дека со внимание го проследивте нашиот разговор со Даница Фичорска. Останете на оваа фреквенција.